Благодарам, колешке. Целосно се согласувам со вас дека денешнава дискусија и настане дефокус. Се согласувам. Но ајде да видиме зашто. Дефокус е за струјата. Поскапување од не е 7,4% просек, 18%. Секое домаќинство. За тоа е закажана денешнава седница, за ништо друго. Знаете зашто е понатака закажана? За францускиов предлог. А зашто? Заради тоа што е целосна капитулација од тоа што можевме да видиме. За тоа е дефокусот. Иначе господинот никогаш немаше да стави на дневен ред. Тие се двете работи кои што го обременуваат македонското секојдневие. И понатаму целта на активната блокада е само една, да седнеме со Ковачевски да се договориме за датум за предвремени избори. Затоа што кога ќе ви спомне човек предвремени избори, бегате и се криете. А предвремени избори треба да има само заради една цел, да ви се заблагодариме за досегашниот ангажман и да ви испратиме на оваа страна заради тоа што согласно вашите резултати и таму заслужувате да бидете. Ви благодарам. Реплика, Рина Ајдари, повелете.